Почитувани припадници на интервентната полиција, почитувани колеги, дами и господа, чест ми е и задоволство што денес сум со вас по повод денот на формирањето на Единицата за интервентна полиција при СВР Скопје, единица која денес е еден од клучните столбови за безбедноста на главниот град. Интервентната полиција во изминатата година покажа висока оперативна подготвеност, мобилност и професионалност. Често пати, токму вие бевте први на терен и вистински херои во заштитата на граѓаните и јавниот ред и мир. Вашата улога е суштинска и во секојдневното спроведување на законот и во справувањето со несложените безбедносни предизвици. Резултатите се видливи и мерливи. Во текот на оваа година се реализирани преку 30.000 оперативни постапувања, а лишени се од слобода над 2800 лица. Тука само би потенцирал еден факт, односно бројката, процентот на намалени разбојништва во рамки на градот Скопје, кој што е отприлика за околу 40% споредбено со минатата година помал, и затоа вака лично сакам да ви честитам за тоа што тука имате итекако клучна улога токму вие. Овие бројки се далеку од некаква случајност, тие се резултат на посветеност, храброст и секако тимска работа. Овие успеси не обврзуваат и понатаму да вложуваме во зајакнување на капацитетите на единицата, во опрема, обуки и човечки потенцијал, се со цел уште поефикасно справување со сите облици на криминал. Во годината што следи, нашата цел е да инвестираме во уште посилна, побрза и подобро опремена интервентна полиција, подготвена да одговори на сите предизвици и да ја гарантира секако безбедноста на граѓаните. Ќе продолжиме со модернизација и континуирана обука на припадниците, затоа што силна полиција значи силна држава и сигурни граѓани. На крај, дозволете ми да ви го честитам денот за формирањето на единицата и да ви посакам уште многу успеси, како професионални, така и лични. Ви благодарам.